your work a pleasure. Move with the rhythm of music. Our next selection, Brahms' Hungarian Dance No. 5. Zdravo dečki, ja sam Aleksandar Tarabunov. Ova je rubrikata Menuvam profesija. Od denes oficijalno ke stanam voditel na 1TV, ke bidam deo od ekipata na 1TV. Mora se soglasite дека овој стил многу добро ми стои, ке размислам. Реално, овака некогаш да направам промена на мене. Си имам микрофон, си имам камерман, може да одиме на терен. Си извинувам, само едно прашање, ке може да ви поставиме, правиме анкета, ве молам. Немаме среќа, па ова е првата, девојка. Немаме среќа. Одиме понатаму. Дечко, само кратко да ви одземеме време, дали може? Ве молам, само кратко. Бе, ке го бркаме, ајде. Си извинувам, само едно кратко, правиме анкета. Дали може да ни кажете, дали го познавате пејачот Александар Тарабунов и што мисли имате за него? Така, кој најобичен пејач? Просечен, така. Ви благодарам, ова ни е прво интервју. И ви благодарам што ми помогнавте малку и јас така и вознемирен сум бидејќи се плашам дали ќе првпат правиш интервју. Да, и првпат од ова ми зависи и работата и малку сум возбуден. Знаете, ве гледам вие со сема сте сталожен, ова не би е прво интервју, нели? Па не ми е ни многу првпат може да. Ви благодарам многу, имајте убав ден. Дечки, се извинувам. Само кратко, ве молам. Ма имајте разбирање, ве молам. Од ова ми зависи работата, ве молам. Разбирање имајте. Те молам, жити мене, те молам. Ама те молам. Само кратко. Дали може да кажете збор 2? Збор 2. Што мислите за пејачот? Дека е маскиран се у моментов со лажна брада и лажни бркови. Точно така. Мислите за пејачот? Океј. Вака го познавам, не знам. Каде го познавате, да не сте учеле средно со него? Не. Многу добар пејач. Ви благодарам. Си извинувам, дали може едно прашање? Дали сте расположени за едно прашање? Чиста анкета? Добар ден, си извинувам. Дали имате само кратко, вршиме анкета? Кратко време, си извинувам. Благодарам. Не ми се дигна бркот, ја мислам дека. Хало. Je ne sais le pays à Paris, comme vous allez pas. Maybe in English. Contre vous passer à Mova Guapé. No English. Do you know Alexander Tarabunov, singer of Macedonia? No, I don't. Okay, have a nice day. Го познавате Александар Тарабунов пејачот? Го познавате? Не. Како не го познавате кога стои пред вас? Ве молам, имајте разбирање, ве молам. Од ова ми зависи работното место, ве молам. Само едно кратко ја ви одземеме, кратко, само ве молам. Само кратко, збор 2 да кажете. Дали го познавате пејачот Александар Тарабунов? Сте слушнале за него некојаш? А би сакале да слушнете некојаш, некоја негова песна или нешто слично? За сега не. Си извинувам. Прашање, ве молам. Кратко да ни одговорите ако може. Кратко интервју да ви направиме ако сакате, ве молам. Луѓе не те сваќаат сериозно, а и ја гледате, не изгледам нешто многу сериозно. Еве и еден од дечкиве ме позна, другиве може би ме познале, па од срам некеле да ми дадат интервју, али се на се мислам дека направивме еден многу интересен прилог, што ќе ви биде на вас смешен и интересен. Да разбиеме малку монотонија.